Нови 26 градежни парцели од денес на продажба нуди Општина Штип. Се работи за државно неизградено земјиште кое има различна намена. 13 за домување или за стамбени згради, три за хотели, три за бензински пумпи, една гаража, една парцела за групно домување, односно за дом за стари лица, една парцела за објект за стамбени куќи, една за спорт и рекреација, една за лесна незагадувачка индустрија и две за мали деловни објекти. Повеќето од понудените градежни парцели се наоѓаат во централното градско подрече, но има и такви кои се лоцирани во околината на Штип. Што се однесува до стамбените згради, тие се на повеќе локации, во населбите Сењак, Баб и Македонка, деловните се во Туртел, локациите за бензински пумпи се во Криви Дол и Драгоево, а во населбата Баби е локацијата за дом за стари лица, односно за групно домување. Пријавувањето е до 30 март, а јавното надавање ќе се спроведе на 1 април 2016 година. Почетната цена на градежните парцели е во зависност од нивната намена и се движи од 60 до 2000 денари за метар квадратен. За изминатите објави на општината имаше голем интерес, а на продажба на сѐ што е понудено, оттаму се надеваат и овој пат.